Непријатната миризба, загадениот воздух, терен прекриен со тони земја. Тоа остана да сведочи за страшниот пожар кој изби во магацините во кои имаше електронски отпад и пластика. Овде во Трубарево денеска е тивко. Полицијата го обезбедува теренот и не дозволува пристап на лице место каде што беше пожарот. Речи си и да нема луѓе во околината на складиштата кои во саботата гореа до доцна во ноќта. По некој жител кој дошол да си ги земе потребните работи и привремено да го напушти живеелиштето. Голем дел од граѓаните кои живеат во близина беа предупредени да се евакуираат уште во саботата ноќта. На местото на пожарот, кој беше ставен под контрола по долга интервенција од над 15 часа, сега има само земја. Тивко е и во останатиот дел од Трубарево, а и околу основното училиште. Основното училиште Крум Тошев во Трубарево не работи. Во дворот нема ученици, а вратите се затворени. Како што најавија надлежните, во следниот период ќе се одржува онлайн настава. Најважниот аспект на интервенцијата е што немаше човечки жртви ниту повредени пожарникари, што е резултат на добро организираната акција на Дирекцијата за заштита и спасување, пожарникарските, полициските и армиските сили. Пожарот во Трубарево е целосно изгаснат. Целата пожарена површина е затрупана со песок и земја. Утрово покажуваше на неколку места слабо чадење, но врзистото веднаш беше действувано со специјална пена и со дозатрупување со земја, односно по потреба и со песок. Останате се дежурни екипи на Скопската бригада за противпожарна заштита, доколку се утврди било какво чадење, истите врз него ќе действуваат со специјална пена и со дозатрупување. Тешката акција на гаснење на пожарот вклучуваше интервенција од копно и од воздух. Беа активирани хеликоптери, ертрактори, возила со специјална пена, водените топови на Ебара. Сликата беше застрашувачка кога црн чад го обви Скопје, а пожарникарите со посебна опрема се бореа со огнената стихија во екстремно тешки услови.